Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй меня грешного. Это на Отца и Сына и Святий Дух. Аминь. Возлюбленные Христа Бога, братья и сестры, день сей Божий праздник. Ovoj praznici ima svoja glavuka, evo možemo da kažemo biblijska istorija. A biblijska ta istorija je istorija ta na svetok, istorija ta na čoveštvo. Kako što istoriji te na site pravoslavni narodi, bo najbolje vrlo se istorija ta na sveta crkva Božja. Tako i ovoj praznik, трудете се сите да внесете мир во храмот. Не мора еден диригент од светиќе двери да е лошо, што вас поставува ред и поредок во црквата. Научете се едни со другото, а други да го правите. Зар не ви смета, браќата и сестрите, крај вас што зборува? Така и денешниот празник Успение на Богородица Мајка си има свој историски след на настани и своја многу специфична екзегеза на истите настани, своја специфична херменевтика на тие настани. Ако сакаме да се стекнеме со вистинско знање за значењето на денешниот празник, ние мораме да тргнеме од Голгота, од денот кога Христос, вистинскиот Бог и вистинскиот човек, зарад нас луѓето и зарад нашето спасение, зарад спасението на светот во кој што човекот живе, отиде на доброволна смрт, иако за смрт не знае. Ги прими гревовите на сите нас како своји, иако за грев не знае. И додека висеше на крстот, но се уште жив, да сте на пазар или во црква, потполно ви е исто. Потполно исто. Да, веќе не станува збор за литургиска култура. Очигледно, таа култура целосно отсутствува од вашите животи. Вие немате, за жал, елементарна граѓанска култура. Простете ми, што вака зборувам, но тешко. Висејќи на крстот, во последните минути од својот овоземен живот, тој се сети на неговата пресвета мајка, која што стоеше пред крстот и тагуваше зарад страданијата на својот син. И тогаш тој оттаму, од перспективите на крстот, и се обрати на својата мајка со зборовите: Мајко, еве ти син, покажувајќи на свети Јован Богослов, кој што седеше исто така под крстот, но од другата страна на крстот. А на свети Јован му кажа: еве ти мајка. Од тој ден, од како Христос беше погребен,
Presvetata majka njegova, večno devata Marija, se preseli v domot na sveti Jovan, a sveti Jovan beše star žitel i građanin na Jerusalim, poradi što njegova ta kuća beše v centralno to gradsko područje, bo najsvetijo delo ta područje, poznat pod ime to Sion. Tamo Bogorodica majka gdje pominuvaše svojite starečki denovi, vo besprekorna molitva. Vo besprekorna molitva, vo podvik, vo ljubov, kon si od sveti, kon si te uge, no osobeno sprema svetite apostoli, učenicite na nezini od sin. Ta beše vo postojana komunikacija s oni. Znaše se što se slučuva s oni, kade se, a tije pak od neja bara pomoš, podaška, ja bara mudrosta nezina. Nezina ta majčinska ljubov. I sposobnost da se straduva s onje što strada. Vo Jerusalim, vo sami od grad, presvetata majka Božja, gdje posjetuvaše od vreme na vreme mestata što ja podsjeća na Hristos. Tako, na primjer, najomileno mesto za posjeta i bilo Golgota. Daj be uge, pa tete gibe, deca te izvadete. Pa izvadete gibe. Ako nese sposobni da sedat mirno i da slušat, izvadete. Pokraj Golgota, presvetata majka, ja posjetuvala i Gecimanska ta gradina. I nije točno znane zašto. Koji se sećavanja tije predeli na gradu gdje bude Levoneja. A nadvor od Jerusalim redko izregovala. Bo istorijata na crkvata poznati se nekoliko nezini izleti nadvor od Jerusalim. Antiohija, delješna Sirija. Vonea živeo sveti Ignati, episkop antiohijski, za kogo što predanje to veli deka Hristos kako detence go zel vo svoj odskut i na site prisutni im rekao, ako ne bidete kako deca, nema da vlezete vo carstvo to nebesno. Potom go posjetila Kipar, bideki na Kipar, episkopskata katedra mu pripadnala na četiridnevni od Lazar od Hrista Gospoda voskresna od grobom. Potom pokraj Kipar ja posjetila Sveta Gora Atonska i do den deneska ta je gospodarka na Sveta Gora, nezina, istinska igumanija. I najposle Efes, gradot mu koji što žive dolgo vreme Sveti Jovan Bogoslov. Tije nekoliko destinaciji nadvor od svetata zemlja i Jerusalim. No za sve to vreme od svojot starečki život tako morela Hrista Gospoda čas poskoro da ja zem, znajki,
дека светот за кој што сме создадени е неспоредливо поубав од овој во кој што сега живееме. И еден ден се појавил архангелот благовестник Гавриил и кажа дека за три дена ќе си отиде од овој свет. И како знак за стварното ветување и подарил палмова гранка која што ќе требаше да се носи за време на погребната литија. И така би. Но Пресветата Мајка Божја не сакаше да си отиде од овде таму без да ги види сите ученици Христов. И Бог ја исполни желбата така што ги донесе апостолите Божии од сите краишта на планетава земја каде што ја проповеда вистината Божија на еден чудесен начин, најдобро насликан во манастирот Свети Гаврио Лестовски во вид на благодатни модули беа пренесени од Африка, од Азија, од Европа, во Ерусалим, во домот на Свети Јован Богослов на Сион. И веднаш пота го предаде духот свој и се случи погребение под мошне тешки и опасни услови, бидејќи еврејското лоби беше веќе се повеќе свесно за големиот продор на христијанството во зародиш. И се спрема да направат голем зум за време на погребната литија. Облак благодатен го криеше одарот на Богородица Мајка и погребната поборка од злобните мисли што се раѓа во главите на јудеите во Ерусалим. Само еден свештеник успеа со својата рака да го дофати одарот на Богородица Мајка со намера да ја преварти. Но во тогаш светиот архангел Михаил со огнен меч му ги пресече раце. Неговите раце беа исцелени и тој човек беше спасен во часот кога посака да стане христијанин и се крсти. Потоа Богородица Мајка ја погреба во гробот на незините родители Јоаким и Ана. И овој пат, по Божија промисла, светиот апостол Тома не успеа да стигне на погребението Богородично, туку ден потоа. И сето тоа, велам, не беше случајно. Тој побара да го отворат гробот на Богородица Мајка со намера да ги целива незините свети мошти, кои што благоуханеа уште за време на погребението незино. Кога ја распечатија плочата на гробот и ја отворија, се соочија со феноменот празен гроб. Со телото на Богородица Мајка се случи истото што се случи со телото на незиниот син, а нашиот Бог и Спасител Христос. Браќа и сестри,
Во истиот тој ден, Богородица Мајка им се откри на светите апостоли и на светиот апостол Тома, кажувајќи им ги средниве зборови. Не бојте се, јас сум со вас низ сите векови. Тоа што Богородица Мајка им го кажа на апостолите, не заборавите, дека е нешто што ни е кажано нам. Не сме сами и немојте да живеете со чувство на напуштеност и осаменост. Таа е секогаш со нас. Најголем доказ и показ за тоа е чудотворната икона Богородица Калишка, која што 700 години сведочи за живото присуство Богородичино среде нашиот православен народ. Но Богородица Мајка не ги остава и другите народи. Та им дава утеха и на нашите сограѓани, албанци, роми, муслимани по вероисповед, тие доаѓаат во ова светилиште со голема вера, каква што ние немаме, морам тоа да го признам. И ја добиваат утехата на Богомајка. Од нив можеме и ние да учиме. Богородица Мајка е секогаш со нас, таа тоа ни го каже. А ние да се потрудиме да бидеме секогаш со неа. Зашто поинаку, колку и да сака, не може да ни помогне. Амин. За Бога Божија.